Драги мои, добра ви вечер и добре ни дојдовте во најновото издание на играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва имате нова шанса да ја освоите нашата седумка, која што изнесува над 108 милиони 300 илјади денари. А тоа претворено во евра е над 1 милион 760 илјади евра. Сѐ е подготвено, го чекаме само зеленото светло од страна на комисијата и ќе можеме да започнеме. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. А вечерва во улога на претседател е госпоѓа Билјана. Билјана, дали го имаме она зелено светло за старт? Добро вечер, Маријана. Добро вечер за нашите гледачи. И оваа вечер го имаме зеленото светло. Комисијата ги направи сите потребни подготовки за успешна реализација на двете игри на среќа, така да на твој знак може да започнеме и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото иначе. Да се надеваме дека вечерва ќе славиме за вредни лото добивки и дека можеби некои од оние играчи кои што си ја предизвикале среќата ќе имаат таа шанса и таа можност да станат лото милионери. Епа, ајде, можеме да започнеме веднаш по краткиот џингл. Останете со нас. Ете така, можеме да продолжиме со нашето лото издание. Најпрво, пред да започне излекувањето, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 63-то коло е 5 милиони 911 илјади 230 денари. Има одиграно 197.041 лото 7 комбинација. Фондот на добивки е 2 милиони 955 илјади 615 денари и фондот за седумка, како што кажав и на самата најава, е над 108 милиони 260 илјади денари. Излекувањето може да започне во секој миг. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број и да видиме како ќе го започнеме ова наше лото издание. Првиот вечерашен број е бројот 26. Го извлековме бројот 26. Заокружете го бројот 26. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 28. Го извлековме бројот 28. 26 па 28, тоа се досегашните извлечени лото броеви, на ред е третиот број. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка вечерва изнесува над 1 милион 760 илјади евра. Го имаме третиот број, тоа е бројот 25. Го извлековме бројот 25. 26, 28 и 25. Одиме понатаму. Четвртиот лото број е бројот 17. Го извлековме бројот 17. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка, но доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале удвојување на сумите на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци. Следниот број е бројот 7. Заокружете го бројот 7. Овој број ни донесе неколку петки, многу добивки со четири погодоци. Одиме понатаму, играме за одлична сума. Над 108 милиони 300 илјади денари. Следниот извлечен број е бројот 14. Го извлековме бројот 14. Овој број ни донесе што? Една шестка, многу добивки со пет и со четири погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот на извлекувањето. На едно место се чека само еден број за седумка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 3. Го извлековме бројот 3, овој број ни донесе уште една шестка, имаме две шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Седумката останува да ја чекаме во нека следна прилика. Ова се среќните броеви: 26, 28, 25, 17, 7, 14 и бројот 3. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 7, 14, 17, 25, 26 и бројот 28. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва Две шески со вредност од 293.447 денари. Со пет погодоци имаме 230 добивки со вредност од 1701 денар и со четири погодоци имаме 3331 добивка со вредност од 300 денари. Во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 108 милиони 800 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Две шески, многу добивки со пет и со четири погодоци. На останатите кои што ете не се најдоа вечерва на нашиот среќен добитнички список, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што не се знае среќата кога ќе затропа на вашата врата. Ете така, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, сакам само да ве потсетам на квизот Седмо небо. Значи, во тек е регистрацијата за квизот Седмо небо, кој што ќе се реализира во рамки на емисијата Седмо небо на Државна лотарија. До 20 август сите заинтересирани ќе можат да се приклучат преку веб страната 7nebo-loto.mk. Ќе треба да се одговори на зададеното прашање, да се остават лични податоци за учество во извлекувањето на учесниците. Значи, пријавете се веднаш, во прашање се навистина одлични награди, станува збор за патувања за двајца, така што ете имате можност да учествувате во овој квиз Седмо небо. Од 5 започна регистрацијата, ќе трае заклучно до 20 август. И бидејќи знам дека обожавателите на Државна лотарија ги сакаат големите џекпоти, имам уште една одлична информација за вас. Џуси кеш џекпотот на Мега Уин достигна 4 милиони денари и продолжува да расте, затоа можам само да ви кажам дека можете и вие да го освоите токму овој неверојатен џекпот. Кликнете на веб страната megawin.mk, вклучете се во игра и ете, дајте и шанса на вашата среќа. Може овој џекпот да биде ваш, како што кажав, потребно е само да се регистрирате на megawin.mk, доколку не сте го сториле тоа. Ете, имате можност токму во овој миг. Не заборавајте и на игрите на среќа на Државна лотарија, на нашата Инстант лотарија. Знаете дека инстантите ви нудат можност да освоите фантастични добивки. Со Инстант лозот Фрути можете да си освоите 400.000 денари. Со Инстант лозот Дијамант можете да станете добитник на 300.000 денари. Со Инстант лозот Макси Златна рипка и Остров на скриеното богатство можете да освоите 1 милион денари. Тука ни е Инстант лозот Домесладок дома со понуда стан во Скопје. Со Инстант лозот Урбан стил можете да си освоите електричен мотор и со Инстант лозот Мега милионер можете да освоите 10 милиони денари. Па тркнете до најблиското продажно место на Државна лотарија и предизвикајте ја среќата. А сите вие кои што сте се вклучиле во нашата втора игра Џокер, останете со нас до самиот крај, затоа што токму после краткиот џингл следува Џокерот. Сѐ е подготвено за Џокерот, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 63-то коло е 684.720 денари. Фондот на добивки е 342.360 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 4 милиони денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Драги наши Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш. Па да видиме која ќе биде вечерашната Џокер комбинација. Ова се броевите. Првиот број на Џокерот е бројот 4. Вториот број на Џокерот е бројот 3. Третиот број е бројот 6. Четвртиот број е бројот 8. Претпоследниот број е бројот 2. И последниот број е бројот 1. 4, 3, 6, 8, 2, 1. 4, 3, 6, 8, 2, 1. Ова е вечерашната Џокер комбинација. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај, пополека ќе превршуваме со нашето лото издание. Извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 11.391 денар. Со три погодоци имаме 42 добивки со вредност од 1085 денари. Со два погодока имаме 431 добивка со вредност од 106 денари и со еден погодок имаме 3818 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува над 4.150.000 денари. Уште еднаш, честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Верувајте во среќата и не заборавајте дека само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Довидување.